Децата се нашето најголемо богатство. Општина што е посветена на децата е општина што го гради своето утре со љубов, посветеност и одговорност. Општина Куманово ќе продолжи да обезбедува сигурно, здраво и поттикнувачко опкружување каде секое дете ќе има пристап до квалитетно образование, спорт, култура и можност за безгрижно детство. Тие се нашата иднина и најубавата причина да се бориме за подобро утре. Со вложување во децата вложуваме во поефикасно, похумано и посилно Куманово, а исто така и вложуваме во посилно Куманово, град што расте заедно со нивните соништа и успеси. Затоа Движење Знам за наша Македонија на овие избори со серија проекти ќе реализира и ќе покаже на вистински начин како се води грижа и за најмладите жители на Куманово. Ова се нашите проекти, активности и заложби. Три нови градинки во населба Зелен рид, во урбана единица Бајрам Шабани и во населба Карпош. Реконструкција и проширување на капацитетите на постојните објекти на градинките со современи и функционални услови за престој на деца, стручно усовршување на воспитувачите за модерна и квалитетна настава и доуредување на дворовите со нов инвентар и модерни реквизити. Зголемување на капацитетите за целодневен престој на учениците. Нови детски катчиња и зони за игра и рекреација во секоја месна заедница. Достапни за сите деца со стандардизиран изглед и издржливи материјали, и тоа во населба Карпош, населба Ајдучка чешма, населба Иго Тричковиќ, село Проевце, село Добрашане, населба Јане Сандански, населба Зелен рид, месна заедница Тоде Мендол, централно градско подрачје и на други локации. Дневен центар за дружење и едукација на децата. Театар за деца и анимации како дел од културно-едукативни содржини за најмладите. Културен фестивал за деца на отворено, празник на таленти и на креативности. Детски спортски игри како поттик за здрави навики и спортски дух. Поддршка за деца од ранливи семејства и еднакви шанси за сите. Поддршка на активности за прифаќање на различности и промоција на другарство со цел намалување на булинг како девијантна општествена појава. Субвенции за секое прваче. Поставување урбана опрема за одржување на едукативна и спортска настава на отворено на локалитет Студена вода, како и поддршка на повеќе едукативни прошетки и истражување на самата природа. Почитувани, грижата за деца не е само обврска. Тоа е чест и должност на секоја современа општина. А тоа значи безбедни улици, градинки и училишта, простори за игра, култура и спорт, активности што ќе ги охрабрат да сонуваат и создаваат. Општина која е посветена на децата е општина што ја сака иднината, зашто само со вложување во нив ние навистина градиме трајни темели на подобро, похумано и посретно општество. Благодарам.